Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва наша и ваша гостинка е Добрила Кацарска, судиката што го осуди екс-премиерот Никола Груевски на 2 години затвор. Со Кацарска ќе разговараме за ниската доверба на граѓаните во судството, застарувањето кривични дела, развлекувањето на судските процеси, мешањето на политиката. Лидерот на ВМРО ДПМН, Христијан Мицкоски, еве да се изразам колоквијално, не ве вади од уста, користи една синтагма, вели кацарска судство или кацарска судството. Ве боли или можеби ви годи? Во никој случај не ме боли, но не ми ни годи. Дали тоа што идејата за ветинг доаѓа главно од представници на извршната власт, ја чувствувате прво за притисок врз судството? Не само сега додека е оваа партија на власт и било која партија да е на власт, сметам дека треба да има ветинг во судството. Ви барал ли Камчев или Камчеви правни совети? Орце Камчев не побарал од мене ниту еден правен совет. Иако велите дека сте исклучително блиски, дека не ви се доверија ниту во фазата во која што им биле барани пари, давале пари и така натаму. Не само што Орце не ми спомнал, него и неговата мајка Радка, која што ми е премногу блиска, секој дневно се слушаме или се гледаме. Не ми ни спомнале дека некој им бара пари. Бидете на Алсат, интервјуто со судиката Кацарска почнува за кратко. Гледате 360 степени. Добрила Кацарска е судиката што ги осуди екс-премиерот Никола Груевски и екс-министерката Гордана Јанкуловска на казни затвор во случајот Тенк за набавката на луксузниот Мерцедес. Го судеше и предметот за 27 април во кој се вмеша собранието со законот за амнестија. Судика е од 1986 година, а од 2005 до 2009 беше и председателка на Основниот суд Скопје 1, поново кривичниот суд во Скопје. Не крие дека семејството Камчеви го чувствува како свое и дека нејзината ќерка веќе 11 години работи во Систина, но вели дека ако направи кривично дело и ако има докази за тоа, би осудила и свој близок, можеби дури и построго од некој друг. Добро вечер и добре дојде за Добрила Кацарска, судика во Основниот суд Скопје 1. Добро вечер. Само веднаш би сакала да ве исправам. Кога би можела да судам близок роднина, би го осудила построго отколку други сторители на кривични дела. Зошто кога би можеле? Затоа што согласно закон јас не смеам да судам мои блиски роднини или пријатели. Во такви ситуации веднаш барам иземање. Но доколку законот би ми дозволил да судам и блиски роднини, бидете сигурни дека би била построга према нив. Лидерот на ВМРО ДПМН, Христијан Мицкоски, еве да се изразам колоквијално, не ве вади од уста и постојано го користи вашето презиме кога сака да каже дека не чинат состојбите во судството или еве да бидеме поконкретни дека актуелната влада има силно влијание на состојбите во судството, па користи една синтагма, вели кацарска судство или кацарска судството. Ве боли или можеби ви годи? Во никој случај не ме боли, но не ми ни годи. Сметам дека претераа со тоа кацарска судство и јас веќе еднаш имам кажано дека првиот пат навистина сладко се насмеав кога го слушнав тоа, но веќе е тоа досадно да се слуша. И за жал не само лидерот на ВМРО ДПМН, туку почнуваат и други високи функционери во таа партија да го нарекуваат судството по моето презиме кацарска судство. Веројатно тоа би требало да биде пандан на Сваровски судство, синтагма која што се користеше за судството кое што беше под контрола на претходната голема партија на власт, ВМРО ДПМН. Не може во никој случај, веруете ми, да се направи некакво равенство помеѓу тоа, така наречено според нив, кацарска судство и Сваровски судството. Во никој случај. Добро. Гордана Јанкуловска ви поднесе представка. Тоа е една од бившите функционерки, која што ја осудивте, а за која што и апелација
ја потврди вината, ја намали додуше малку казната од 6 на 4 години затвор. Ви поднесе представка и бараше ваше разрешување од судскиот совет, затоа што сметаше дека пристрасно сте ја воделе постапката во случајот Тенк против неа, особено во периодот кога беше бремена и потоа од кога роди дете во раното нејзино мајчинство. Имавте јавно соочување со сопругот на Јанкуловска и адвокат Владко Илиевски. Судскиот совет на крај пресече дека сепак стручно и совесно сте вршеле функцијата. Од денешна перспектива, дали мислите дека соодветно се поставивте и се однесувавте кон Јанкуловска како во прво време бремена жена, потоа и како мајка на мало бебе? За да нема дилема, јавноста треба да знае дека Гордана Јанкуловска воопшто не спомена пред судот дека е бремена. Некаде пред завршување на таа постапка на една расправа не се јави и нејзиниот адвокат кажа дека е бремена. До тогаш јас воопшто не знаев во каква состојба е Гордана Јанкуловска. Инаку, и повторно да судам, не само Гордана Јанкуловска, него било кој друг ќе се однесував исто затоа што максимално ги почитував законите. Закони кои што се во важност во Република Северна Македонија. Во која смисла мислите? Ви се забележуваше дека пречесто ги закажувате рочиштата и дека тие траат исцрпувачки долго? Да, се забележуваше најнапред во делот на мојата работа дека пречесто сум ги закажувала тие рочишта, но за да се завршат предметите мора да бидат многу често закажувани тие рочишта и треба да траат подолго, за да не дојде до застарување на постапката. Во тој предмет постоеше опасност од застарување на постапката за сега осудениот Никола Груевски. Имено јас тој предмет го добив како насрочен предмет со прва закажана расправа за 12 февруари 2018 година. Делото застаруваше во некаде него точно на 29 октомври 2018 година, што значи се работеше само за неколку месеци во кој временски период. Требаше јас да го судам, да донесам пресуда, да се изработи таа пресуда, да се достави до странките, течеа роковите за жалба и во истиот тој рок апелација да донеси пресуда. Адвокатите, бранителите на обвинетите ја знаеа таа околност и се одеше на тоа да постојано се истакнуваат приговори кои што беа неосновани. Едниот бранител бараше моje иземање, за да кога се направи пауза и откако председателот одлучи дека нема основ да бидам јас иземена, кога се вративме повторно во судница, вториот бранител повторно бараше иземање. И така сето тоа одеше во недоглед, по неколку часови дневно. И тие очекуваат дека со истекот на работното време јас ќе го прекинам судењето. Но ниту во Законот за кривична постапка, ниту во судскиот деловник никаде не пишува дека со протек на работното време завршуваат и судењата. Напротив, точно е предвидено дека судењето не може да се прекине заради протек на работно време, што значи постапувано е исклучиво согласно закон и согласно судскиот деловник. Се извинувам, само уште во поглед на честите судења, не само во овој предмет, да нема дилема. Мојот начин на работа е еднаков за сите предмети. И кога има и притворски предмети, кога има предмети каде што постои опасност од застарување, големи предмети и, што е најбитно, предмети каде што е заинтересирана целокупната македонска јавност. Тоа сакав и да ве прашам. Истиот закон за кривична постапка, истиот деловник важи и за другите ваши колеги суди од одделението за организиран криминал во Основниот суд Скопје. Но гледаме развлекување на процесите. Во дел од тие случаи гледаме застарување, практично сведочевме на серија застарување на кривични дела. Зошто тоа се случува? Зошто вие со ист закон и деловник успевате да ги истерате судењата до крај, на крај дури да обезбедите и правосилност на пресудите откако апелација ќе ги потврди, а еве во други случаи гледаме развлекување?
Па са неблагодарно е јас да зборувам за работата на моите колеги, сепак сметам дека за тоа треба да ги прашате колегите, зошто на тој начин постапуваат по предметите или евентуално да побарате изјава од председателот на судот. Има ли тука одговорност реално на председателот на судот? Може ли тој да бара од судиите сепак со поголема фреквенција да ги закажуваат рочиштата? Па не би рекла дека станува збор за одговорност на председателот на судот, но сепак организацијата секако дека е негова. Председателот на судот не сме да се меша во работата на судиите во смисла на кој начин, како ќе пресудат, каква ќе биде одлуката и така натаму. Но може во негова надлежност е да разговара со судиите, ако смета дека некој судија ја одолговлекува постапката, и може слободно да каже на судија да почесто ги закажува расправите. Тоа веќе не би влегло во рамките на мешање на работата на судиите, во самостојното постапување на судиите. Мислам дека една од невладините организации кои што ги следи овие, да кажам, високо профилирани, јавно, високо експонирани случаи, особено оние во кои што обвиненијата ги застапуваше специјалното јавно обвинителство, изброја дека во 11 случаи судењата почнале од почеток. Се разбира, може да станува збор за објективни околности во делот тие процеси, но ако вие успевате, пак ќе речам, под исти околности да ги терате побрзо процесите, навистина, нели сметате дека е дури и помалку смешно да зборуваме за потребата од сериозни, темелни реформи во судството, а ако само со малку почеста фреквенција на закажување рочишта, со малку подолго траење на рочиштата може да се постигне ефект во кој што јавноста ќе има друг впечаток за судството? Па видете, моето размислување е дека ние судиите сега, посебно во овој период кога чекаме и датум за преговори со Европската Унија, која сме, така речи, на прагот да станеме членка на НАТО, имаме улога, можност да помогнеме на нашата татковина на начин што ќе работиме посовесно, побрзо ќе ги завршуваме тие предмети, за да се смени перцепцијата кај меѓународната јавност, а секако и кај домашната јавност за нашата работа. Токму затоа и јас сметам дека, може би грешам, тоа е моje размислување, сметам дека мојот начин на работа беше исправен кога судев секој ден и кога судењата траеја по повеќе часови. Сепак сме ние судии и не може да си дозволиме да влеземе во судница во 10 часот, а веќе во 12 или 13 часот да ја напуштиме судницата. Реформи во судството треба да има. И тоа корените реформи, и се согласувам тука со политичарите, но најнапред ние самите судии сами треба да се реформираме. Треба да смениме многу работи во нашето однесување. Конечно, ние сме тие што допринесуваме да угледот на судството биде на толку ниско ниво. И мислам дека секоја година, наместо да се охрабриме, наместо да тежнееме да бидеме што подобри судии, мислам дека ние се повеќе го нарушуваме угледот на судството. И тука не се виновни ниту политичарите, ниту граѓаните, ниту законите кои што ние ги применуваме. Ке одиме на нови парламентарни избори, се разбира, тие работи не треба да бидат поврзани една со друга, меѓутоа се важни за начинот на кој што општеството ги перцепира работите. Да речеме, судскиот процес во случајот Таргет Тврдина каска некако, се одолговлекува. Нема да се стигне дури ни до пресуда во прв степен за случај кој што прво обвинението зборува за масовно кршење на основните човекови права, за масовно прислушување на граѓаните, кое што потоа имало сериозни последици во целото општествено живење, во начинот на кој што обстојувала една партија на власт подолг период и така натаму, а велам се ближат нови парламентарни избори, граѓаните нема да дознаат дури ни првичен епилог за тоа. Кој слушал, кој е одговорен за тоа, ќе има ли одговорност и така натаму? Лично сметам дека тоа е можеби и најбитниот предмет кој што беше поднесен од страна на специјалното јавно обвинителство. Точно е, се кршеа основните човекови права и не е пријатно кога слушнавме сите дека голем број на граѓани беа прислушувани. Вие проверивте за себе?
Бевте слушана? Не. Убедена сум дека бев прислушувана, но не го проверувам тоа. Мора да признаеме дека тој предмет е навистина тежок и обемен предмет. Но јас едно ќе кажам, за мене како судија, предизвик е да работам тежок предмет. Многу повеќе сакам да работам тешки предмети, отколку да работам некои поедноставни предмети. И повторно ќе нагласам, ако целокупната македонска јавност чека од мене пресуда, а од друга страна, ако имаме во предвид дека и сме под мониторинг и на меѓународната јавност, сметам дека судијата треба максимално да се вложи во тој предмет. И не само во тој, него сите тие за кои што јавноста е заинтересирана. Да. Вие добивте 3 предмети од тие на СЈО, едниот беше ТЕНК, за тој предмет веќе има правосилна пресуда. Вториот беше 300, апелација ви го врати, но веќе пресудивте повторно во октомври, во прв степен, веројатно има жалби или во која фаза е? Сега е во фаза на жалби. На жалби тој предмет и го судите и случајот Транспортер, во кој што прво обвинете градоначалникот на поранешниот градоначалник на Битола, Владимир Талески, во која фаза ви е тој предмет? Може ли брзо да се очекува пресуда? Па се надевам дека ќе има брзо пресуда, затоа што веќе завршив на вчерашното рочиште, завршив со доказите на обвинетиот Владимир Талевски, почнав со доказите на второ обвинетиот Слободан Бончановски. Има закажано повеќе расправи и до крајот на декември, во јануар, во февруар, така се надевам дека ќе има пресуда брзо и за тој предмет. Но морам да нагласам дека е навистина исклучително тежок тој предмет. Со многу докази, со многу јавни набавки, многу договори. Тежок во смисла дека е нејасен или е комплициран за докажување? Не може за судија да има тежок предмет, и ако е тежок за докажување, се знае, ако не успее обвинителството да достави доволно докази, тогаш се знае што следува, се следува ослободителна пресуда. Од аспект дека има многу докази и тоа јавни набавки, оглас за јавни набавки, има договори склучувано, договори за цесии, исплати и така натаму. Обемен е предметот. Од тој аспект. Се чувствувате ли поразено кога гледате дека еве, да речеме за ТЕНК, вие донесовте пресуда, апелација вие потврди пресудата, иако еве во случајот на Јанкуловска имаше промена во висината на казната, тоа што еве Груевски побегна, не е во затвор. Јанкуловска исто така наоѓа начини како да го одолговлекува влегувањето во затвор. Нема зошто јас да се чувствувам поразена. Според моите надлежности, јас треба да судам и да донесам пресуда, и откако таа пресуда станува правосилна, моите надлежности тука завршуваат. Може би државата тука треба да се чувствува поразена. А од друга страна, може би е малку и чудно што од страна на Врховниот суд се донесе таква одлука за Јанкуловска во смисла дека нема да почне со издржување на казната затвор, се додека не одлучат по вонредниот правен лек. Се работи за правосилна пресуда и тука се гледа разочарувањето кај народот. По сите портали тоа го пишува. Не може да имаме двојна правда, двојни аршини. Сите граѓани на Република Северна Македонија сме подеднакви пред законот. А во поглед на бегството на Груевски, јас гледам вина и во таа комисија за дискриминација. Тие на некој начин му овозможија на Груевски да Унгарија не го испорача. Затоа што овдека таа комисија донесе една чудна, навистина многу чудна одлука, согласно која јас сум го дискриминирала Груевски, замислете, политички, например. Немаше слично решение или веќе како се викаат нивните акти во случајот со Јанкуловска? Имаше, да, но таму има издвоено мислење од 20 членови, кое што јас го читав и навистина е одлично образложено тоа решение. И за жал, во нашата држава имаме органи кои што можат да работаат како сакаат
пристрасно или на некој поинаков начин, но не одговараат. Било каква одлука да донесат, тие членови не одговараат за таа одлука, без оглед колкава штета нанесоа на Република Македонија. Тоа е еден општ тренд во овие 2,5 години. Мислам дека власта, мнозинството во парламентот сакаат да го слушаат Брисел и да не ги чепкаат телата кои што по устав и закон треба да бидат независни, регулатори во одредени области и многу од тие институции и тела останаа недопредни, нечепнати. Јас сум против мешање на власта во органи кои што треба да се самостојни во работата. Меѓутоа, за се има граница. Не може да дозволите некој да работи незаконски и да помине неказнето. Се согласувате ли со таа теза, напишана дури и во извештајот на Прибе, дека проблемите во македонското судство се практично проблеми со неколкумина судии само, кои што може би се на важни и влијателни места и дека од тука извира целиот проблем? Па не би рекла. Зошто? Не би рекла дека само неколку судии се виновни за општата состојба во судството. Може би е бројот малку поголем. Јас би била среќна да е навистина мал бројот на судии кои што не заслужуваат да ја носат судиската тога. Но мојот впечаток е малку поинаков. Дека сепак поголем број од судиите. Мислам дека има поголем број на судии на кои што не име местото во судството. Тоа би значило дека можам да го претпоставам одговорот на моето следно прашање. Тоа е што мислите за идејата за ветинг? Или ајде во овој корпус прашања прво нека биде прашањето дали тоа што идејата за ветинг доаѓа главно од представници на извршната власт, ја чувствувате прво за притисок врз судството? Бидејќи го видовме, да речеме, председателот на Советот на јавни обвинители пред некој ден со изјава дека е загрижен за самостојноста на јавно-обвинителската заедница поради таквите изјави кои што доаѓаат од надвор и главно од извршната власт. Па не знам од каде да почнам да ви одговарам на ова прашање, има добро сега. Не, од друг аспект тоа го говорам. Ајде да тргнеме оттаму околу притисокот. Во никој случај, ама баш во никој случај не го сметам тоа за притисок на извршната власт врз судиите, ниту мешање во работата на судиите, не само сега додека е оваа партија на власт и било која партија да е на власт, моето мислење ќе биде такво. Сметам дека треба да има ветинг во судството. За каков ветинг се залагате вие? Само да ви одговорам, се извинувам, во делот и за председателот на Советот на јавни обвинители. Да. Бев изненадена кога ја прочитав таа изјава, со што тоа би се нарушила самостојноста на јавните обвинители ако се врши проверка на нивниот имот или на целокупната работа. Нашата работа е мерлива, нашата работа е јавна. И јас сметам дека тој требаше да се заложи да има некаква проверка на судиите. На кој начин би се вршила таа проверка, јас не знам, не сум размислувала за тоа, но проверка мора да има. Едни идеи одат до нивото на тоа дека се треба да заврши сепак со постоечките институции, Државната комисија за спречување на корупција и судирни интереси, Судскиот совет, други мислат дека тоа е недоволно и дека можеби ќе треба да се формираат ад-хок специјални тела, кои што пак можеби ќе бараат и промени на устав, што ќе биде по-мачен, подолготраен процес. Прашање и дали ќе има волја во парламентот, во овој сигурно не, можеби во следниот. Вие велите дека не сте сигурни, немате до крај јасна слика како сето тоа би можело да се изведе. Во поглед на менување на устав, не само овој парламент, јас не очекувам дека и во друг состав би имало согласност и би се обезбедило тоа двотретинско мнозинство за менување на уставот, но доколку има силна волја кај политичарите, може да се спроведе ветинг без менување на уставот. Во моментот
Државната комисија за спречување на корупција може веднаш да почне со проверка на нашиот имот и тука не да запре само на имотот, пример, што го има Добрила Кацарско, но имот што фигурира на мое име, него и пошироко семејството да се проверува, затоа што јавна тајна е дека има судии кои што купуваат имот на име на сестра, на име на брат и така натаму. Навистина? Значи, може да почне таа комисија со таа проверка. Ветингот не би бил целосен ако се гледа само нашата материјална состојба. Треба целокупното однесување на еден судија да се гледа, затоа што јас велам. Судиите треба да се суди 24 часа, да внимаваат на своето однесување не само во рамките на судската зграда, туку и од моментот кога ќе ја напуштат судската зграда треба да бидат граѓани за пример. Мислам дека би требало да има и некои други тела кои што би се позанимавале со другиот дел од ветингот, но првично може, додека се формираат и тие адхок тела, мислам дека првично може комисијата да отпочне со таа проверка на нашиот имот. А има ли овој судски совет, додуше се сменја одреден број на членови, капацитет да спроведе ветинг кој што ќе биде прифатен за кредибилен во јавноста, па и во фелата? Па морам да бидам искрена дека среќна сум што почна да се менува составот на судскиот совет и очекувам дека ќе отпочне со попрофесионално извршување на своите работни задачи. Очекувам дека нема да подлегнуваат на притисоци, мислам дека конечно заврши тоа време. Па можеби би имале сила да спроведат дел од постапката за ветинг. Чудни се, магловити се некако состојбите таму. Според тоа што го сведочевме во Комисијата за избор и именување во Собранието, едни кандидати добија поддршка, други не добија поддршка. Некако и како да се има впечаток дека партнерите од претходната влада, ВМРО, ДПМН и ДУИ, се уште од позадина да ги влечат конците во судството. Сега, неблагодарно е за судија да го коментира ова, но еве, ако мислите дека имате што да кажете, дали чувствувате дека сепак има надворешни сили кои што битно влијаат на процесите внатре кај вас? Јас не знам во каква релација се политичките партии помеѓу себе и дали се уште се во добри релации партијата ВМРО, ДПМН и ДУИ. Не навлегувам во тоа и воопшто не размислувам на таа тема, затоа што не сакам да се занимавам со политика и не ме интересира. Тие што се чинители на политиката, тие треба да се занимаваат и да внимаваат дали работат во интерес на граѓаните или не. Но едно само можам да кажам, како судија, сметам дека судскиот совет мора да биде комплетиран. Дали исправни... Павлина Црвенковска не ја доби поддршката во Комисијата за избор и именување. Да, јас Павлина Црвенковска ја познавам барем 20 години. Таа е стручен соработник во апелациониот суд, се работи за исклучително професионален човек и сметам дека требаше да ја добие довербата затоа што е исполнителна личност и личност со цврст карактер. И бев убедена сум и понатаму дека таа е човек што не би подлегнала така лесно на притисоци без оглед од која страна доаѓаат. И ми беше навистина жал што не помина. И во овој случај, и во случајот на другата кандидатка која што беше кандидат на шефот на државата, а беше избрана, тоа е стручен соработник од Основниот суд Скопје 1, мислам дека и ваша блиска соработничка во судот. Очигледно дека станува збор за стручни соработници со долгогодишно искуство кои што сега не може да станат судии, затоа што едноставно такви се правилата на игра. Според законите се бара да се има завршено академија за судии и обвинители. Дали сте приврзаник на идејата сепак на дел од тие луѓе да им се овозможи преку забрзана пруга, преку неколку месечна обука на академијата да можат сепак да станат судии?
точно е дека кандидатот што е избран за судскиот совет, Весна Дамева, е мој личен стручен соработник. Работеше со мене, таа беше и во кабинетот кога бев председател на судот. И сега вие знаете, председателот на судот може да го земи кој сака стручен соработник во кабинет. Што значи јас не сум ја избрала Весна да работи со мене, а јавноста ме знае каков работник сум јас, затоа што ја сакам, него затоа што Весна Дамева беше навистина најдобриот стручен соработник. И сега на организиран криминал повторно работи со мене. И поддржуваш сум на таа идеја да се направи напор да стручните со над 10 години искуство да посетуваат само една скратена академија. Затоа што тие се секој ден со судиите. Тие пишуваат пресуди со судиите, одат на судење, тие се спремни судии. И не може, нека не се најде никој навреден, но не може стручен соработник со 15-17 години такво искуство во судот да се поистоветува со некој правник што доаѓа од некоја друга институција, без оглед која е таа институција. И Па дури и да ја помина Академијата за суди и обвинители. ма верувајте, поспремни се овие стручни и од оние кандидати што ја поминуваат Академијата. Затоа што тоа што го учат во практичниот дел посебно, тие го применуваат секој ден. Реков и во најавата дека не ги криете вашите семејни врски, блискоста со семејството Камчев, ви велите го чувствувам за мое семејство, ви се падна да бидете дел од советот кој што треба да го оценува обвинението во случајот Рекети, вие се изземавте од советот бидејќи сметавте дека не треба да го правите тоа. Ви барал ли Камчев или Камчеви правни совети? Да речеме поврзани еве со предметот империја. Верувам дека дел од јавноста нема да ми верува. Но јас сум судија со долгогодишно судиско искуство и јас секогаш зборувам само со факти и ја зборувам вистината. Орце Камчев има тим од адвокати. Нема потреба мене да ме прашува. Втора работа. Верувајте ми дека мене самите тие ме држат настрана и од предметот Рекет и од предметот империја. Не сакаат да ме поврзуваат мене со тие предмети. Значи, лично тие мене ме заштитуваат. Така да, во ниеден момент, значи ова го отврдам и каде сакате ќе го повторам, во ниту еден момент Орце Камчев не побарал од мене ниту еден правен совет. Дали тоа значи дека, иако велите дека сте исклучително блиски, дека не ви се доверија ниту во фазата во која што им биле барани пари, давале пари и така натаму, релациите со Бојан Јовановски, улогата на Катица Јанева? Значи, под полна морална, материјална, кривична одговорност, овде пред цела македонска јавност тврдам дека во ниеден момент не само што Орце не ми спомнал, него и неговата мајка Радка, која што ми е премногу блиска, секој дневно се слушаме или се гледаме. Не ми ни спомнале дека некој им бара пари. А ако мене ми кажеа за тоа, јас ке бев категорична да не дава пари. Категорично ќе го советував тоа да не го прави. Затоа што за мене е несватливо некој, поготово таква позиција, да ви бара пари, да ве рекетира едноставно. А од друга страна, може и некој сакаше да го намести. Кого? Па Орце, можеше обратно да биде. И да рече дека тој нуди парични средства. А сега погледнато на целата таа ситуација од друг аго, не им се лутите, бидејќи сте толку блиски, а воопшто не ве запознале со ништо? А зошто да им се лутам, тоа е нивна одлука. А можам само да им бидам благодарна што мене не ме вмешаа. Затоа што можеби ако ме вмешаа, јас ќе дадев погрешен совет. Можеби погрешно ќе изреагирав. И верувајте ми, јас им сум благодарна. А факт е дека јас бев постојано
со неговата мајка, со неговата сестра, додека Орце беше во притвор. Пак ви велам, тие ми се Да. повеќе од блиски. И јас што требаше да направам? Да се дистанцирам од тие луѓе? Апсолутно не. По цена и да бидам разрешена за тоа. Мада не го прекршив законот во ниту еден момент. И со ниту едно мое действие. Во овој момент имаме процес кој што е во тек, токму за овој предмет за рекет го суди ваша колешка од истото одделение од судот. Знам дека не можете да го коментирате предметот, но дали ќе си дозволите да го коментирате однесувањето на специјалната обвинителка Катица Јанева низ призмата на оно што е јавно достапно до сега како информација, како докази, како податоци? Како и секој граѓанин на Република Северна Македонија, бев згрозена од тоа што го слушнав. Верував во неа, верував во институцијата, сакам правда. Во нашата држава правда подеднаква за сите граѓани. Јас не велам дека Катица Јанева го направила делото. Секој е невин додека не биде осуден со правосилна пресуда. Но самиот факт дека се барале пари, дека се дадени пари, предизвика кај мене чувство на згрозување. А не велам дека Катица Јанева ги побарала парите. Во никој случај. Ќе видиме, да, ќе видиме. Во никој случај не велам дека она го направила тоа дело. За мене е таа невина, се до моментот додека не заврши со правосилна пресуда тој предмет. Што мислите за начелното правно мислење на Врховниот суд со кое што сите постапувања на специјалното јавно обвинителство по 30 јуни 2017 година се постапувања на неовластен тужител? Тоа начелно правно мислење има прилично широко влијание. Може би имаме дури и една абсурдна ситуација. Сега имаме предистраги, истраги кои што ги презеде редовното обвинителство, за кои што слушаме дека се распоредуваат кај конкретни обвинители за да продолжат да ги работат. Имам изјава од државниот обвинител кој што вели дека со оглед на ваквото начелно правно мислење на Врховниот суд во секој предмет посебно ќе се проверува што е преземено пред 30 јуни 2017, што е преземено по 30 јуни, па за се што е по 30 јуни ќе се бара да се реизведат тие докази, а во исто време имаме две обвиненија, Талир 1 и Талир 2, кои што се прифатени од Основниот суд Скопје 1 и за нив е во тек постапка. Некако малку е контрадикторна целата таа ситуација. Откако се донесе тоа начелно правно мислење од страна на Врховниот суд како највисока судска инстанца, имавме и колегиум и јас јавно го кажав мојот став и на тој колегиум. За мене членот 22 од законот е многу јасен. Рокот е 18 месеци. Ништо повеќе и ништо помалку. Зашто, бидејќи и тука има нијанси од во превземањето толкувањата на предметите и материјалите. Не може да се толкува поинаку тој член. Што ако специјалното обвинителство побараше предмет после 4 години и 6 месеци, а обвинителството е формирано за рок од 5 години, така ли? Што ќе правеше со тој предмет? Исто ќе беше надлежно обвинителството во никој случај. Моето прашање повеќе во оваа насока, дали по истекот на тие 18 месеци сметате дека СЈО не можело да подигнува обвиненија или и било што друго да презема? Не може да подигнува обвиненија и не може да носи наредби за запирање на истраги. Значи, тоа обвинителство требаше после тој рок се она што беше сработено во таа фаза до која што е сработен предметот, да ги предади на надлежните обвинителства. Ке се тргнаа прислушуваните разговори. Но има други докази. Сега зборуваме за контаминирани докази.
И се согласувам со тоа мислење дека на обвинителот дека тоа што е превземено пред тој датум, тие докази може би можеле да се употребуваат, но другите докази не може. Тогаш зошто судот ги прифати овие обвиненија? Видите, за мене е несватливо, се најдовме во една несватлива ситуација сега, а мислам дека тука судот е самиот крив. Начелното правно мислење на Врховниот суд не обврзува нас пониските судови, но е задолжително за сите совети на Врховниот суд. Нормално е дека тие предмети еден ден ќе стигнат и до Врховниот суд. И се знае каква ќе биде одлуката на Врховниот суд. И затоа сметам дека тука ние трошиме време, пари, ресурси и така натаму, за нешто што однапред знаеме како ќе заврши во највисоката судска инстанца. И затоа не знам која е причината, зошто Катица Јанева не ги предаде тие предмети, но како професионалец, кога јас би постапувала како професионалец, како некој што и мисли добро на државата и некој кој што сака да се расчисти со криминал, тие предмети би ги предала на надлежните обвинителства. Во тоа специјално обвинителство имаше одлични обвинители, верувајте ми, барем тие што доаѓаа кај мене, нив ги познавам уште и од основното јавно обвинителство, Скопското. Тие се професионалци, многу вредни и честни луѓе има меѓу нив, луѓе со знаење. А на некој начин се допринесе сега, ради целата оваа ситуација, се намали и нивниот рейтинг, нивниот углед паѓа во очите на јавноста, а не заслужиле со ништо тие луѓе. Имате свој став за оваа правна дебата која што се води околу членот 11 од Законот за помилување, бидејќи сепак ве тангира на некој начин и вас, и во предметите кои што веќе ги судевте, а и во транспортер, ми се чини. Во тек е една постапка во собранието со која што преку автентично толкување треба да се утврди практично дека тој член 11 не бил во правен сообраќај, во правен промет и дека претседателот немал право воопшто и да помилува. Апсолутно се согласувам јас со тоа. Како тогашниот претседател Ѓорѓе Иванов се осмели да донесе таква одлука врз основа на непостоечки член во законот. Згора на тоа, тој е професор на правниот факултет во Скопје. Добро, на политички студии предава, не е правник, мислам дека. Не сум сигурен, добро. Професор е, треба да биде пример за студентите. И воопшто не е битно дали е на политички науки или не. Председател на држава. Со советници околу него. Но факт е, господи Кацарска, дека тоа прашање многу подоцна се отвори на ваков начин. Во тој момент, ако сме искрени и честни, ќе признаеме дека тоа не беше доминантното објаснување дури и во јавноста и од експертската јавност за тоа дека членот 11 не е во правен сообраќај, дури собранието усвои 11-та член со кој што му даде можност на шефот на државата да ги отповикува своите претходни одлуки, така што се направи една правна мешаница. Па на некој начин мораше да ги покрива оние неправилности што ги направи Ѓорѓе Иванов. Кога тој помилува врз основа на непостоечки член, мораше таа ситуација некако да се реши. Не велам дека исправно постапил законодавниот дом со носењето на таа нова одлука. Но се бараше излез со таа ситуација. Тоа е, во таква ситуација мораше тие решенија некако да се повлечат, да се поништат или било што. Мислите дека можат дел од овие предмети да паѓаат во Страсбур? Па, јас не би се согласила дека дека би можеле да паднат пред Страсбур нашите одлуки, но тука е многу битно кој ќе застапува државата и како тоа ќе го објасни. Не може да се повикува на амнестија некој кој што тоа го добил спротивно на закон, врз основа на член кој што не постои.
Разбирам. На самиот крај сме, да не испадне дека не сум ве прашала, мислам дека публиката која што вечерва не гледа, може би го очекува тоа прашање. Абдулфета Алими, еден од осудените за случајот 27 април. Алијанса на албанците честопати знае да ве прозива за тоа дека осудивте човек, они велат само затоа што бил албанец, 6 години затвор мислам дека доби. Поправете ме ако грешам, човек кој што потоа му го спасил животот на Зијадин Села. Зошто го осудивте ве, Абдулфета Алими? Најнапред, не би сакала никој ни да помисли дека јас би осудила некој затоа што е албанец. Можам да ви направам статистика, дополнително секако, колку албанци добиле ослободителни пресуди кај мене. И тоа е за тешки кривични дела. Немало докази и сум ги ослободила. Во моја судница, таму каде што јас судам, за мене се сите граѓани на Република Северна Македонија. Невини до моментот, додека не донесам пресуда. Невини за мене, велам. А во државата се невини додека не добијат правосилна пресуда. Што значи да нема дилема. Абдулфета Алими во никој случај не е осуден заради тоа што е албанец. Точно е дека истиот допринесе во многу за спасување на животот на господинот Зијадин Села. Тоа е неспорен факт. И токму затоа истиот доби најблага казна од сите. Но Абдулфета Алими е полициски службеник кој што на снимките го гледаме, пред да бидат отворени вратите на собранието, како во рака ги држи клучевите и како ги дава клучевите. Но не само тука. Абдулфета Алими го гледаме и пред сала 3, каде што се тепани пратеници, новинари, полициски службеници. Истиот не превзема ништо за да помогне на тие што се нападнати. И не знам зошто Алијансата на албанците се лути на мене, не знам зошто и господинот Зијадин Села се лути на мене. Не може да добие ослободителна пресуда заради спасувањето на господинот Зијадин Села. Тој го прави тоа спасување, откако претходно го направил кривичното дело. Значи, тој првин прави кривично дело, а потоа го спасува пратеникот. И има и други од нив кои што помагале после на повредените новинари, пратеници, на полициски службеници. Но помагањето го прават откако претходно го прават кривичното дело. Откако употребуваат физичко насилство, откако ги тепаат сите и пратеници, и новинари, и полициски службеници, кога влегуваат специјалците, тие почнуваат да помагаат во нивното спасување. Неговата казна е половична е. Полициските службеници добија по 15 години затвор. Разбирам. Добро, толку за вечерва. Благодарам што бевте дел од 360 степени. Се надам дека беше интересно за публиката да слушнеме видување од прва рака, што се вели од некој што е директно на теренот, го живее и го работи она што јавноста главно го перцепира од телевизиските екрани и на интернет. Благодарам уште еднаш. Благодарам за поканата. Ве поканувам да останете со нас, по паузата е саботажата. Легендарниот битолски официрски ке почека, ама градоначалничката не баре супер домакинка која веќе ги подготвила сите оброци. Се заветува дека незините афинитети за креирање десерти ќе ги употреби при сечењето лента, приложувајќи специјалитет типичен за ефтина кујна, која тешко го вари невкусниот политички пандишпан над кој вишне лесна, суетна глазура.
ама ви ветувам дека на денот на отварањето, специјалитетот што ќе го послужиме ќе биде тикварник. По дефолт, ваквиот речник предизвикува остра критика од политичките противници, кои изразуваат згрозеност од вокабуларот кој што се користи, бидејќи тие, за разлика од опонентите, постојано внимаваат при изборот на зборовите кои ги употребуваат и со нивно дозирање, а реално го поткреваат нивото на пристојност во комуникацијата. Јас не очекувам ништо поразлично од Зоран Заев, ниту пак од овој кафанџи алдека наречен градоначалник во Ѓорче Петров. Оваа забележлива културна квалификација за ангажманот на одредени субјекти сепак во еден дел кој се однесува на премиерот не успева во целост да го долови неговиот карактер од кој секогаш може да се очекува по нешто ново и несекојдневно, без оглед во какво друштво се наоѓа. Но оние кои се обидуваат да му го одземат чаламот, тој им одговара со понуда како да вежбаат за да станат по-фотогенични. И она слика која што излезе со кралицата Елизабета заедно, седнати и Трамп, и Макрон, и Меркел, и премиерот на Италија, и премиерите на сите други земји, и Борис Џонсон на Британија, и Зоран Заев. Затоа ќе им кажам, може да се слика таму кај Манаки. Ние во Струмица викаме обурче. Се разбира на таквиот предлог, повторно со високо стилизиран говор одговара контрапартот, кој на сличен начин како и неговиот претходник, отсуството на квалификувана духовитост го субституира со реченични конструкции кои наместо да засмејуваат, невкусно джиткаат со држина која не може да се пречвака, па микрофонот наместо за говорење се користи како небаждарен дрегер со кој по свое се мерат малиганите. Предпоставувам со алкохол во крвта од 0 промили, затоа што ако е малку повеќе ќе се изнаступат на уште нешто плюс кое што ќе беше потрагично и посмешно. И после ова, со истиот тоналитет се изведува единствениот правилен заклучок, кој на прецизен начин го опишува и однесувањето и зборувањето, ама веројатно со целосен превид дека тоа се однесува и за тој кој се коментира, но и за тој што коментира нечии коментари. Кои луѓе ни ја водат државата и со каква леснотија преовладува примитивизмот во нивните говори. Нема денеска човек кој што не се чувствува понижен и омаловажен од сето она непристојно однесување, примитивно однесување. И на крајот, кога непристојноста ќе исчезне, на сцена стапува инфантилниот политички популизам. Ке ни каже народот, тој што се огрешил по закон, не може и да сака да се бака. Затоа што народот ќе му даде компир 0 гласови. На изборите ќе нема многу компири. Од и оние кои се огрешуваат од законите, го имаат и месото и рецептот, како да ја сготват манџата. Толку за вечерва. Се гледаме повторно в понеделник од 22. Пријатно.